Добре дойдохте на моят YouTube канал. Ова лекция ќе офати неполни квадратни равенки, кај што ќе се решат поише примери задачи. Значи, дополнување на предходната лекција. Прва задача, имате равенка 2x-5 у заграда 3-x, да е еднакво на 0. Значи, се состои од два множителя, кој што се овие заградите, значи или едниот множител е еднаков на 0 или другиот множител, односно или едната заграда е еднаква на 0 или другата заграда е еднаква на 0. И од тука се добива x1 дека е 5 половина и x2 е еднаква на 3. Тоа се обични линеарни равенки. Вака најбрзо се решава, инако може да се множи, па да користите квадратни формула за квадратна равенка, но тоа не е препорачливо. Многу побрзо и по-елегантно вака се решават неполните квадратни равенки. Под Б нешто слично, значи изедначувате со 0, едната заграда, другата заграда, решавате едната, решавате другата и ги добивате двете решения. Втора, значи овде имате x да множи овдека ово во заградата и овдека имате повторно x да множи некој бином. Значи, кога извршите множењето, ќе средите и ќе добиете x на квадрат минус 9x еднакво на 0. Ова е неполно, кај што фали слободниот член. Вадете x пред заграда, во заграда ќе остане x минус 9 еднакво на 0. Значи, едното решение е ова овдека, како прв множител, x1 еднакво на 0. А второто решение е x2 минус 9 еднакво на 0 или x2 еднакво на 9. Под Б имате интересна ситуација, значи овде имате бином на квадрат, ова деветка ќе ја запишете како 3 на квадрат и ќе ја користите формулата, добро познатата формула за разлика на квадрати, каде што а на квадрат минус б на квадрат е а минус б, у заграда а плюс б. Така и овдека ќе го разложите тоа на два множители, x минус 2 минус 3, еднаш со минус го взимате, еднаш ка со плюс. Ова минус 2 минус 3 ќе ви даде минус 5, а ова минус 2 плюс 3 ќе ви даде 1. Па значи од тука x1 едното решение е 5, другото решение е минус 7, за да овие у заградата бидат нули. Карактеристично за оваа задача беше што треба да користите формула за разлика на квадрати. Значи, тоа треба да го имате како предходно знаење. Трета задача, неполна, со кој што имате само квадратен член, значи делите со ово дека минус корен од 2, бидејќи 0 врз 100 е 0, и двете решенија се нули. Слично и овдека, делите со тоа што е пред x на квадрат, и бидејќи овдека е 0, 0 врз 100 е 0, x1 е еднакво на x2 еднакво на 0. Овде имате повторно неполна, кај што фали слободниот член, вадете x пред заграда, и повторно истата прича. Значи, ово во заградата е еднакво на 0, едното решение е 0, ово заградата го изедначувате со 0, ако решавате по непознат x и добивате x2 дека е 2/3, второто решение. И под Б нешто слично, вадете x пред заграда, едното решение е 0, второто решение е 2x плюс 5 еднакво на 0, и од тога добивате дека x2 еднакво на минус 5 половини. Пета задача, 2x на квадрат, ова го префрлете од другата страна, ќе биде 32, па делите со двојката, па добивате 16, значи x на квадрат е 16, само x е корен од 16, или x1 е 4, а x2 е минус 4. Истото и овдека, значи ви фали линеарниот член, за да ги избегнете дропките, множите со n за s за 3 и 4, тоа е 12, па ќе добивате 4x на квадрат минус 9 еднакво на 0, и само x на квадрат е 9/4, корен од тоа кој ќе се извади, еднашка со плюс, еднашка со минус 3 половини или минус 3 половини. Шеста задача, значи x пута ова плюс 10, го вршите множењето, видите што ќе се скрати и ја добијате минус 3x на квадрат еднакво 0 или x на квадрат еднакво 0, x1 еднакво x2 еднакво на 0. Осма задача, слично ги вршите операциите, видите што би се поништило, што останува, добивате x на квадрат дека е 16, само x е плюс минус корен од 16, x1 е 4, x2 е минус 4. Седма задача, овде имате овој бином да го дигнете на квадрат, исто така и овој бином да дигнете на квадрат, па ќе видите овие деветки се поништуваат, ќе префрлите се од лева страна, од десна страна да имате 0, и добивате неполна квадратна равенка, вадете x пред заграда, ќе остане минус 3x плюс 12 еднакво 0, едно решение е 0, второ решение е ово што заградата изедначувате со 0 и го наоѓате како x2 еднакво на 4.
Девета задача, значи за која вредност на параметарот k, равенката таа и таа ќе има корен минус 2. Значи ви се бара да го најдете параметарот k, така што едното решение или x да биде минус 2. Вие ова минус 2 го заменувате на местото на x-от и добивате друга една равенка која што средувате со непозната k. Таа е овдека k на квадрат минус k еднако 0, вадите k пред заграда, k минус 1 во заграда, едното решение е k1 еднако на 0, второто решение е k2 еднако на минус 7. Значи тоа се вредностите на параметро што се бараше. И последна задача од оваа лекција, значи во равенката таа и таа, одреди го параметрот m, ако x1 еднако 0, едно нејзино решение. За таа добиена вредност на m, одреди го другото решение на равенката. Значи, прво треба да најдете m, ако x1 еднако на 0. Ако x1 го замениме 0 во дадената равенка, добивате равенка со непозната m, m на квадрат минус 4 еднако на 0, или m на квадрат еднако на 4, односно m1 е 2, или m2 е минус 2. За таа вредност на m1, m плюс минус 2, кој ќе замените во дадената равенка, ќе добиете оваа равенка, кој што е неполна квадратна равенка, го вадите x пред заграда и во заграда ќе остане 3x плюс 5, едното решение е 0, а второто решение е минус 5 третини. Точно така и беше, едното решение беше 0, а второто решение кој што се бараше е минус 5 третини. Толку за оваа лекција, доколку ви се допадне, стиснете лайк и subscribe на мојот канал.